Добар ден и убав ден, почитувани наши гледачи на Канал 5 телевизија и нашата емисија „Гответе со Дракче“. И денеска сме расположени и денеска заедно со вас ќе бидеме уште попозитивни и уште посреќни. Од се срце ви благодарам на сите кои што испраќате многу фотографии. Навистина ви благодарам и ви честитам на умешноста. Верувајте ми дека јас кога фотографирам од ТВ екранот дома, никако не можам да направам фотографии како што вие знаете тоа да го направите. Поздрав до сите вас, нема да споменувам имиња за да не изоставам некого, но верувам дека сите оние кои што редовно се фотографирате, ќе бидете задоволни од мојот поздрав. И денеска ги поздравувам сите гледачи ширум светот и нашите во Македонија и, се разбира, нашите пријатели на емисијата. Си ги поздравуваме ПК Беско. ПК Беско познати по своите сувомеснати производи со посебен вкус. Доколку сакате да проверувате, можете, нели, да си пробате денеска еден вкус, утре, задутре друг, или пак доколку финансиски сте моќни, можете сите вкусови наеднаш и нема да погрешите. Значи, ПК Беско со врвен квалитет. Поздрав до нашите пријатели, им посакуваме успешна работа. Ете, така е кога пријателите сакаат да подарат и на нашите пријатели кои што се овде, но и да зготвиме ние убави рецепти овде во нашата кујна. Кој денеска, вака, гледајте колку ми е богата масата со намирници, а кој денеска ќе ни подготвува убав ручек? Морам да ви кажам дека со години таа е моја драга пријателка, што јас многу си ја сакам и вие ја сакате, затоа што нема момент или минута кога таа не е насмеана, расположена, го дава своето срце на сите, вака со љубов. Зеленооката убавица, нашата Вики Среброва. Добре ми дојде. Добре ми дојде. Која убава најава. Како што си? Добре најдов. Како си ми ти? Одлично, Дракче, ти благодарам и овој пат, значи по втор пат овде кај тебе. И како и што е, ти што ги поздравуваш сите, и јас исто ги поздравувам сите, значи во Македонија и во диаспората. И јас секогаш викам: „I love you.“ Ете така. Тоа е моето на крај, кога пеам и после на крај сите ги сакам. Повели, Вики, од оваа страна. Благодарам. Е, вака сега, прво вака ќе започнавме со водата да ни зоврие и тука јајца ни требаше да се варат. Добро. Моравме порано да ги поставиме. Водата за макароните ни врие, треба ли да поставам? Охо. Колку треба да поставиме, Вики? Да ги ставиме сега макаронките. Сакаш сите или пола? Не сите, пола. Добро. Ајде, јас ќе ги додадам, ајде, додека ти се ме асистент, ја средуваш. Ете така. Оп, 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 овака. Ракавичкиве, готово, спремна. И ти успеваш секогаш да бидеш, како да велам, позитивна, насмеана. Како и да ти е на душата, не е битно. А почнувај ти, но садовите мораш понастрана за да те следат камерите. Е, па не можам ја овде да ги ставам, значи пред мене ми е поубаво. Тука сецкај. Добро. Ете така. Чекај, сега ова само едно патлиџанче ќе употребиме, едно треба да го вратиме. Може овде да го оставам, да не досеѓа тука. Добро. Еве вака. Распоредот прави си го ти. Е, сега, јас обично кога правам салата со марулка, никогаш марулката не ја сечам. Рече, ја поставивме малку во сода бикарбона. Да, така точно, во сода бикарбона, нормално, заради тие пестициди сега најмодерни. Така. И ова, за да не помине со метал, значи, за да не ги изгуби тие витамините, овака се прави со, а, уште убаво оваа крцкава. Добра. Е, овака. Мајсторски. Е, овака се прави марулката. Еве ги поставаме. Вики, ајде кажи ми ти, бидејќи додека си работиме, ќе си муабетиме. Нормално. Ти имаш едно големо CV, освен тоа што јас кажав дека си насмеана, расположена и дека си зеленоока убавица, ти навистина беше убавица. Ако не си ја даваме ние таа позитива, кој ќе ни ја даде? Мислам, јас на мене, на себе и на сите околу мене. Со годините знаат како една мис жена. Ау. Убава, убава, згодна. Се опроба и во водителските води, беше прекрасна. И ајде, кажи ни малку повеќе за За мене, за тебе, да. Моето CV. Значи вака. Јас веќе можеби досадна сум со ова што го кажувам. Почнува мојата кариера од 72-ра година, уметничка, да кажеме. Прво бев најубава насмевка на Југославија, така, затоа на Вечерње новости. 73-та година бев придружничка прва на Македонија и шест во Југославија. После бев, нормално, кога си веќе на тие такви избори, стануваш и манекенка, нели? Така. И шетав по писти, 74-та година веќе станав Мавровска убавица и после Мавровска убавица, вака малце, значи, се ова ни е, Дракче, доволно, идеме ова назад. Ова овде, овде веќе. Ја овде ги ставам. Добро, без оглед. Е, така. Кромитчињата. И 74-та година, после избор на Мавровска убавица, дојде господинот Сребров, ме собра у жутиот стокец и дома ме однесе. И си, ајде, невеста да бидеш, невеста моја. Тоа беше 74-та година. Така. И сега одиме секое лето и дете, викат. Така. 75-та година првиот син Владимир, 76-та година вториот син Нико или Никос, пошто он играше фудбал во Касторија или Костур. И ова, и ќерка ми после три, ова, години се роди мојата трета среќа, затоа што одевме на женско и среќа, мојата Елена. Ви се исполни желбата. Да. Ете така. Од нив имам добри резултати, значи, деца, внучиња, така, внучиња. Така е. Имам пет внучиња и со тоа што се фалам со внучињата, првата е од ќерка ми внука, 23 години е, а она е студент на економски факултет, апсолвент, уствари. Потоа Ана, Анулка моја, потоа е, ова, Филип, Филип 18 години наполни кога и јас наполнив 70 години. А, ете колку убаво заедно прославивте. Славивме, да, има, ти виде слики, нели, на Фејсбук. Тоа беше јубилеј и многу убаво изненадување од моиве деца. Прекрасен роден ден, нормално, да сум жива и здрава, понатака не мислам да ги славам више, зашто што поише ги Како, имам, како не сакам да кажам колку стареам, но треба да се кажува. Човек да си ги доживее колку имам, нормално, да си ги доживее, дај Боже да си ги доживеам и 71 и понатака и 80. Па може и 90, зашто да не? Како се вели, ќе си ја споменеме нашата заедничка пријателка, нашата Доби. Доби. Таа не гледа и еве, неодамна и беше 98-иот роден ден и сега да ѝ честитаме, таа вели, јас сакам да живеам 128. Па, можеби, еве, како е Господ, желбите ни ги исполнува, како велиме. Така е, дај Боже, дај Боже. Дај Боже, со тоа што да ги доживееме тие години крупни, што се вика, ама да сме способни да ги живееме, да уживаме, сами да се служиме, движиме, ете сами да се служиме, а не некој да ни служи. Што ќе сум тогаш, што ќе ми се тие 90 и 100 години? Така е. Ете тоа. А она е, фала Богу, таква, така да нека ја поживее Господ. Сигурно. Така е. Ајде, сега одиме со песна, додека Ајде, ајде. кажа се, овде јајцата се готови. Играм и пеам јас, таква ме мене мајка родила. Кога од срце ќе запеам, секого разигрувам. Играм и пеам јас, таква ме мене мајка родила. Мојата снага штом ќе разиграм, секој човек го залудувам. Играј, играј, срце весело, залуди го ноќва и него. Долго го љубам и го сонувам, нему срце ќе му подарам. Играј, играј, срце весело, залуди го ноќва и Љубава моја умира, кога него ќе го погледнам. Горам по него јас, горам и долго го посакувам. Кога пред него ќе заиграм, срце в гради лудо удира. Игра, игра, срце весело, залуди го ноќва и него. Долго го љубам и го сонувам, нему срце ќе му подарам. Игра, игра, срце весело, залуди го ноќва и него. Долго го љубам и го сонувам, нему срце ќе му подарам. Игра, игра, срце весело, залуди го ноќва и него. Долго го љубам и го сонувам, нему срце ќе му подарам. Игра, игра, срце весело, залуди го ноќва и него. Долго го љубам и го сонувам, нему срце ќе му подарам. Браво, Вики, браво. Ем пееше и играше, дури и салатката ја среди. Е, сега да кажам дека во салатката јас реков ова да се стави, али јас секогаш, има, нели, уште колку врсти на овие зелени салати. Да. Значи, секој кога правам за може да си повеќе, прави, да. Ставам нормално и сувомеснато, ставам, па може и пилешко, нели, тоа ќе биде цел оброк. Некоја, нешто слично на Цезар, ама не е Цезар. Кај ми е сега мене она малецкото што треба ја да си правам нешто? Добро, во него, ќе ти додадеме. Без гајле, јас ќе ти додадам. Дај ми едно ова за да го ставам сосот. Ќе ти дозволи, зборувај си ти, јас ќе си најдам. Се што. И така да, ја ова често го правев во Минхен, во Германија. И пошто таму има готови тие сосови, многу убави што се продаваат, нели, за оваква салата, јас си направив моја врста на ова изумче и така да, но прекрасно. Иначе, Тинчето, Бог да ми ја прости, и Круме, секогаш кога ќе си, ние често, нели, се дружевте и постојано и они многу ми ја сака оваа, трио фантастико, они многу ми ја сака оваа салата. Сега, дали може зејтинче да? Маслото, да, секако. Маслото, добро, ајде маслото. Вики, дали треба уште поварење од ова? Па мислам дека се добри, сега треба да ги исплашиш. Сега веднаш плашењето на Вики е, значи, ставање под ладна вода. Дали ти е потребно од течноста да зачувам? А не. Добро. Значи суви, тотално треба да се на цедалка да исцедиш. Е, сега идеме со лимонко малце. Ставаме. Јас да ги исцедам. И ставаме малку водичка. Ајде, да не сме двете во кујната. Готово. Тука не ми е потребно. Одлично. Ова. И сега во ова, ми роди, одиме. Прво, каде е зачинот? Ајде, јас ќе ти додавам. Само кажи ми што се ти е потребно. Сув зачин. Да. Бибер сигурно ќе сакаш. Ова да го повлечеме, да не го исипеме. Па биберче не ставам, да ти кажам, ама ајде едно. Е, малку, заради вкусот. Добро. Ова, значи, кај се оние што ти е потребно? Оригано, нане. Еве ти оригано. Добро. Еве ти нане. Ставам и чубрица кога имам. Ама, ете така. Имаш магданос доколку сакаш. Може магданос. Така. Јас ќе ги затворам без гајле, види. Ајде вака да земам и магданошче. И нане. Добро. Ова све сега можеш да собереш. Како беше, да ги исплашам, ајде. Да видам што има уште овде да прочитам. Ајде, добро. Што? Шарена сол можеме да ставиме. Можеш, малце, ајде. Можеме. Може шарена сол. Со ова може или не може? Еве ти. А можеш со истата, можеш. Може така. Тие се од зачините, како и да е. Добро. Океј, малку, све по малку. Се што не ти треба, додаваме. Ете така. Една лажичка за мешање сега. Имаш лажички позади. Одлично. Еве ни ги зачините. Добро. И сега иде ова. Ова е еден вид на прелив што треба да го правиш за салатата, така? Да, да, да. Чајот ти е готов. Рековме ќе пиеме чај. Нека ни е на здравје. Нека ни е на здравје, сега ќе. Добро. Ова може по желба мајонез, ја обично малку повеќе ставам. Ама ете, Драгче вика не ќе дам. Не, не јадам јас мајонез воопшто, ама ајде, заради колегите ќе додадеш малку, ради рецептот твој, а ние ќе одиме со втора песна. Одиме. Дури пиштам, сите мислат, ти ме убиваш. Ајде, презори. Се смее Вики, вели, ова требаше поголеми уште макарони. Не, не овие вртени, него не вртени, обични прави, добро. Мислевме дека ќе ги поставуваш во тепција, а ти си правиш рашничи. Така. Да. Добро, на стапчиња. Ова ти е некој нов рецепт. Виде, па ова е затоа, интересен. Јас пред некој ден го праев овој, ми беа децава на гости. Да, видов слика. Да, и многу им се бендиса, идеме едно така, едно онака, едно вака. Па можеш и ти да боцкаш. Па затоа те прашав, си ги измив рацете, можам да Можеш да боцкаш. Да боцкам и јас од твојот специјалитет. Ако не ги искинам скроз. Добро. Да погодиме тука кај што е. Вики, видов рецептот, рече, кога го прочитав рецептот, се сомневав дека нешто ни недостига. Сиромашно. Дека, аман, што толку сиромашен ручек ти ќе ни правиш, а богата салата? А, рече, сум заборавила плюс нешто. И додаде, и во ред е, нели, луѓе, јас вообичаено се јавувам некои пати кога сте со гости. Е, па, значи, овие што гледаат ова, ќе си сварат од оние другите обични макаронки. Така. Ова сега, Добро. Нека го тука. А, бе, Вики. Само да знаат отприлика што се прави. Ме тераше да нижам гердани сега. Да нижам гердани, добро, добро. Ај, види, она го поубаво. Успеа. Па, како ги нижам дома? Како везам? Морам и ова да го направам. А, колеги, бидејќи Вики има многу песни, ние можеме да одиме и со песна. повртени, требало поголеми и паѓале од рацете. Е, па, Вики, тоа се кажува предвремено. Одиме во Рерна, така? Па јас ти реков, најголеми макарони, овие не се најголеми макарони. Замисли да си ми свекарва и двете вака во кујна. Гледај, а што им фали на овие? Еве, овака. Е, па сега. Виде? Имаме се што овде, но не, треба да ни кажеш. Значи, требаше, кога се вареа, од овие да ставиме. Ајде, додека таа си зборува, јас рецептот, еве како изгледаат. Ајде, малку да се потпече, види колку е убаво. Ова е навистина раскошно. Колеги, која Реков, камера? Децава се изненадија кога им направив. Ете, така. И навистина, ова оди со кисело млекце, оди со јогурче, ако сакате. Пак ќе си повторам, побогата ти е салатата од ручекот, ама извини. Па добро. Ајде, добро. Не, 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 многу е убав ручекот. Добро. Многу е убав, чекај, нека се потпече тоа малку. Јас мислев одоздола ќе ги постелеме малку со... Дај ова овде. Ете така. И пармезано да го ставиме тука. Ова не ти е потребно, даската веќе. Ова веќе не ми треба. Добро, ајде. Е, сега да, кога ќе се варат макарони, обично, нели, домаќинките варат поише макарони. Да. Така да во останатите, јас што ми останаа макарони, обично правам едно, ова, на мој начин потпечени макарони или пастицо, ова, ги со сирење нормално и бешамел правам. Браво, и ама може и во салатата да се додадат, за да не се фрлат. Добро, може и онака со сиренце некој, така, она, да се, за да се искористат, нели? Али бешамелот е, нели, со масло, со брашно, три лажици брашно и со млеко. И, нели, тоа го потпржувам брашното, млеко ставам и се прави она бешамелот, така, сосот. И после ставам две јајца, ги мешам јајцата и ги посипувам, ова, макароните. И плюс, исто ставив од пармезан, али од оној крупно рендан пармезан. И многу убаво. Вики, морам да кажам, освен она што ти вистински готвиш дома, ти тоа многу со љубов го правиш. Да. И тоа е навистина најубавата работа, кога нешто се спрема не со киселост, од што морам, туку затоа што ти сакаш го правиш тоа. И тоа навистина е добра работа. Па све што се прави со љубов е, така, и излегува, мислам, многу убаво, нели? Дали откако ќе ги потпечеме, потребно е да ги извадиме, да се додадат, пак да се вратат? Малку да се потпечат, треба ова да го додадеме. И пак да се вратат? Ова, и пак да се вратат, нормално. Добро. Еден дел од мојот живот ноќва заврши. Праг штом пројдам, ти зад мене врата затвори. Ситен дожд на моите очи солзи ќе ми скрие. Имам уште толку сила за да осавам се. Ситен дожд на моите очи солзи ќе ми скрие. Имам уште толку сила за да осавам се. Срце ќе заплаче, душа ќе препукне, немој ти, немој не. Морам да одам, ти сакал или не, негде да преболам се. Срце ќе заплаче, душа ќе препукне, немој ти, немој не. Морам да одам, ти сакал или не, негде да преболам се. душа ќе препукне, немој ти не моли ме. Морам да одам ти сакал ил не, негде да преболам се. Срце ќе заплаче, душа ќе препукне, немој ти не моли ме. Морам да одам ти сакал ил не, негде да преболам се. Срце ќе заплаче, душа ќе препукне, немој ти не моли ме. Морам да одам ти сакал ил не, негде да преболам се. Морам да одам ти сакал ил не, негде да преболам се. А ова песна е за срце, навистина, ова е, може да се каже, некогаш била и автобиографска. Ова ми е од Цуле. Така. Цуле, значи, ми го знаеше животот и рече: „Ќе ти направам една прекрасна песна за тебе.“ Песна токму за тебе. И навистина му благодарам на Цуле за ова прекрасна песна, за овие прекрасни зборови и музиката и гитарата негова. Така. Да. До каде е? Доста е тоа. Ајде. Ајде. Додај му ги сите мерудии овде што треба. Не, само тука треба ова хопла да ја ставиме. Добро. Да, одозгора. Добро. Види, види, види. Чекај пармезанчето да го туриме. И готово. И тоа е приказната. Еве, на, да. А за каде ти е кечапот, на крајот го додаваш? Кој ќе бидат испечени? Кечапот, кој си сака, по тоа по желба на крајот. А, добро, по желба, добро. Може, зашто некој не јаде ова. Не пијам чај со пармезан. Затоа ја повлеков. Ете така. Е, добро. Да го Па ти и онака го пиеш од пред мене. Да, јас секогаш пијам леден чај. Добро. Ајде, доста е, ставај да се. Чекај, овде ставивме ли? Добро. Океј. Ајде да го вратиме повторно во редна. Ајде, ја малку раците да ги замијам. Е? Значи, немам ништо ново снимено. Сакам да кажам дека би сакала, имам една, но таа песна е од еден композитор, автор. Така. Ноле Дишиќ, кој е за жал покоен, ми подари две песни, а едната е направено све комплет аранжман, само да влезам во студио, ама знаеш кој е проблемот, што не можам уште да влезам. Ќе биде, ќе биде. Така да, јас се на тоа си стои, затоа што аранжманот го направи мојот син Нико. Нико Сребро, значи јас и овие неколку песни претходно, аранжманите беа од мојот син. Е, па гордост мајкина. Одиме со рецептот на денот. Ајде да го видиме рецептот на денот. Што се нам ни е потребно за денешниот рецепт? Макарони со колбаси. 300 грама макарони, 300 грама колбаси, 200 грама неутрална павлака, 200 грама пармезан, 150 грама доматен сос, масло, сол и други зачини по избор и прилог салата која што Вики добро ни ја подготви, една марула, две до три млади кромитчиња, две јајца, половина зелка, еден домат, две парчиња топено сирење, две лажици мајонез, масло и оцет, зачини по желба. Можеш да си сервираш од салатата. Јас да го исклучам нашиот шпорет. Кои се добро набоцкани. Да не ти паднат, така ли? Добро. Моите. Твоите? Моите, ете така, моите, тие повезените се моите. Ако де добро се, еве, вака идеме. Една на таа страна. Добро. Добро, една на оваа страна, а не исто една овака. Добро. Па три извади, ајде. Трички? Ајде. Три нека бидат, другото нека стои. Ете така. И од салатата на крај. Добро. Ајде. Повели. Можеш ова овде и од салатата можеш да ни доставиш во едниот дел. Салатава со ова ќе ставам јас. Може. помешам уште малце. Мешај, мешај, Вики. Ете, убава салатата, изгледа навистина убаво и специјалитетот ти е интересен, морам да кажам, барем за на око, за вкус ќе пробаме подоцна. Да. Топло не се јаде. Е, уште фали ракика и така. Така, нели, она твоето задолжителна, па како викаш ти? Па да, ја, Тинче и Круме, така си правевме ние, нели? Така. Сакаме да кажеме дека доматниот сос е по желба. Па кој сака, може да си додаде. Јас обично тој што е, знаеш, што се стиска вака и си прави. Добро. Самите шарица си правите, да. Добро, за шарено можеме и сега да ставиме. Вики, повлечи ја зделата. Да потпуниме оваа страна, да не е празна. Еве. Е, готово. Види, види. Јас морам и што е убаво. Лапни, голтни ова, пази. Топло ми е. Океј. Да го повлечам. Без оглед, ајде вака на страна. Морам да ти кажам благодарам за денешново издание на емисијата. Па не е лошо. Нашите пријатели од ПК Беско доделуваат подарок. Повели, да си здрава и жива и пак да дојдеш да ни пееш. И на крај пак ќе ви кажам, благодарам моја другарка, моја мила пријателка и моја, се си ми, мое срце, срцко, како што се викаме, на поканата. Многу ми е драго, доста јас бев повлечена од, нели, малку од естрадава, али е, овака можам да гостувам и драго ми е секогаш кога ќе ме повикуваат, нели, како гостинка на телевизиски екрани. Ве поздравувам и на крај, I love you! Така вели наша Вики, I love you за сите вас. А јас, драги мои, да ви посакам добро здравје, пријатно попладне, на здравје на чајот и ве сакам. Е, тоа е.